избирате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Краток преглед на денешните настани. Спасевски и Блажевски на суд за клевета за проектот Клизгалиште. Градоначалникот и ВМРО ДПМН и него исполни аветеното, обвинуваат од СДСМ. Сцената на Охридскиот театар ќе светне со новата техничка опрема. За три дена, три земјотреси во Охридско. Кој е виновен за загинувањето на шефот на нафтениот магнат Тотал? За најавените и за останатите содржини ќе ви информираме во дневникот по временската прогноза. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Студеното утро денес во Охрид во текот на денот имавме сончево и топло време. Максималната дневна температура го достигна 21-от степен, а беше измерен и воздушен притисок од 1013 хектопаскали. Утре претежно сончево ќе биде времето на Пиренејскиот полуостров, Франција и помали делови од Велика Британија, Скандинавија и Северна Италија. Во останатите предели од Европа времето ќе биде нестабилно со врнежи од дожд. Врнежи од снег пак се очекуваат во Скандинавија, областа на Алпите, на повисоките планини на Балканскиот полуостров и во источноевропската низина. Најстуден европски главен град ќе биде Москва со температура од 1 степен, а најтопол Лисабон со 28 степени. На Балканскиот полуостров утре времето ќе биде умерено облачно и нестабилно со врнежи од дожд и постудено. Во Рицко-планинските предели и на планините со врнежи од снег. Дневните температури ќе се движат од 15 до 25 степени. Во Македонија во среда предпладне времето ќе биде претежно сончево. Попладне ќе дојде до наоблачување кое во доцните вечерни часови и во текот на ноќта ќе услови врнежи од дожд, а на планините на 1200 метри со врнежи од снег. Утринските температури ќе се движат од 3 до 12 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 16, односно до 24 степени. Во Скопје утре предпладне времето ќе биде претежно сончево, а попладне ќе дојде до наоблачување кое во вечерните часови ќе услови врнежи од дожд. Утринската температура од 8 степени, а максималната дневна ќе достигне до 21 степен. Во Охрид во среда предпладне ќе имаме претежно сончево време, а попладне ќе дојде до наоблачување и можни врнежи од дожд во вечерните часови. Утринската температура од 7 степени, а максималната дневна ќе достигне до 19 степени. Во наредните неколку денови во Охрид промена на метеоролошката слика. До крајот на неделата повеќе облаци отколку сонце и дожд во среда и четврток. Температурите ќе бележат значителен пад, па така утринските ќе се движат во интервал од 3 до 7 степени, а максималните дневни од 10 до 19 степени Целзиусови. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга.
Прекрасната природа е главниот влог во алтернативните форми на туризам. За туристот таа е воздух, слобода, спокој. Отпадоците не се вклопуваат во таа слика. Таа чуваме природата чиста. Лесно е. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Гром цени за оваа недела. Свежи банани прва класа, 1 килограм намалени од 59 денари на гром цена од 39 денари. Коколино омекнувач 89 денари, Нивеа балсам за после бричење 199 денари, Папилон марамици 19 денари. Стоп шоп и оваа недела ги препознава вашите желби. Тој или таа? 1 килограм портокал или мандарина за 35 денари. Доместос 79 денари. Персил гел 229 денари. Пуфи спелени 659 денари. Го барате најекономичното решение за грејење. Тогаш новите револуционерни печки Екошпар се она што ви е потребно во зимскиот период. Печките работат на иновативен грејен систем на база на компресирано дрво, наречено пелети, кои се едноставни за складирање и за користење. Екошпар се печки на иднината, што се палат со допир на само едно копче или со подесување на тајмер. Нарачајте веднаш на 046-255-558. Нова колекција Есен зима во салоните на Пеко. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Започна судскиот процес за клевета помеѓу секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски и советникот Дејан Блажевски. Спасевски понесе тужба против Блажевски за клевета изречена во врска со проектот Градско лизгалиште. Денес во Охридскиот основен суд се одржа подготвително рочиште, на кое Блажевски го одби предложеното помирување. Започна судски процес за клевета со кој секретарот на Општина Охрид Димитар Спасевски го тужи советникот од ЛДП Дејан Блажевски. Секретарот во овој спор бара оштета во висина од 5000 евра за наводно изнесени клевети во врска со градското лизгалиште, рече по завршување на судскиот претрес Блажевски. Станува збор за проектот лизгалиште кој беше најавувано дека го прави австријска фирма, за на крај да се види дека тоа е договор со локална фирма. По презентираните докази имам дека лизгалиштето го имаат некаку урбана опрема, затоа што одговорно тврдам дека не е поминато на совет, туку лизгалиштето сега го правдаат дека е презентација на лизгачки спортови, истакна Блажевски. Почитувани, знаете дека за презентациите се постапува сосем поинаку, презентациите се бесплатни. Очигледно беше дека се наплаќаат метки на граѓаните за користење на тој простор, а уште повеќе навредениот секретар кој што повторно не е задоблен денес да се појави, беше испровоциран со самото тоа што беше прашан дали е тој потписник на контроверзниот договор, а контроверзен е со самото тоа кој претходно по медиумите се спекулираше дека станува збор за австријска фирма. Блажевски кажа дека на рочиштето судот му ги одбил видеозаписите кои тој сакал да ги презентира со образложение дека нема технички услови за тоа. Советникот денеска се бранеше сам пред судот за тоа што, како што кажа за медиумите, адвокатот во последен момент му го откажал застапништвото. Вели дека за наредното рочиште ќе мора да ангажира адвокат од Скопје, а за таквата ситуација има свое видување. Повеќе од јасно е каков притисок ДПМН прави. Повеќе од јасно е дека не мора нити, тоа е таков суптилен притисок во кој никој
буквално никој веројатно не сака да си задава, како што ти условно го кажуваат, дополнителни проблеми. Тоа зборува за сериозноста колку е загрозена демократијата во оваа земја. Блажевски го одби предложеното судско помирување и рече дека продолжува и понатака за да ја докаже правдата во името на граѓаните кои го избрале да ги застапува во градскиот совет. Секретарот Димитар Спасески не се појави на денешното рочиште, а неговиот правен застапник адвокатот Александар Годжо не даде изјава за медиумите. Следното судско рочиште е закажано за 27 ноември. ВМРО ДПМН и градоначалникот Бакрачевски не донесува напредок, ниту Охрид го направија подобро место за живеење, обвина на денешната пресконференција охридските социјалдемократи. Отаму праша докаде реализацијата на приоритетните проекти кои ги вети градоначалникот, а кои требаше да бидат готови до 2014 година. Задолжувањата на охридјани и неисполнетите ветувања од изборната програма укажуваат дека ВМРО ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски има неодговорен однос кон граѓаните на Охрид, обвинија на денешната пресконференција од Обштинската организација на СДСМ. Советникот Јован Стојановски истакна дека ВМРО ДПМН и градоначалникот не донеле напредок за Охрид, ниту пак го направиле подобро место за живење. Бакрачевски и ВМРО ДПМН вети е изградба на нова, современа автобуска станица како приоритет. Помина година и половина, ево близу веќе две години, ама нова автобуска станица во Охрид нема. Не е реализирано ниту ветувањето за нов откупно-дистрибутивен центар за раноградинарски производи со ладилник, како што беше исто така ветено во нивната предизборна програма, со крајен рок на завршување 2014 година. Земјоделците од овој крај, за жал, ќе чекаат подобри времења. Го нема ниту ветениот дом за стари лица, ниту затворениот градски пазар во Охрид. Со право може да се каже дека Охрид е на врвот на економската стагнација и на задување, вели Стојановски, додаде дека нашиот град е лидер по иселување на младите образовани семени луѓе во државата, а тоа го подкрепи со податокот дека во рок од една година 800 до 1000 луѓе се иселиле од Охрид. Подобрување на условите за живот на граѓаните во Охрид не беше приоритет, дефинитивно, за ВМРО ДПМН, но затоа ги задолжија граѓаните на Обштина Охрид во следните 16 години со 127 милиони денари или повеќе од 2 милиони евра. Е тоа единствено ВМРО ДПМН не го вети, но за жал за сите нас го оствари. Стојановски напомена дека сите проекти кои што ги нагласил биле со крајен рок на реализација 2013-2014 година. Реакција од локалната самоуправа на пресконференцијата на СДСМ. Во писмената реакција од локалната стои дека градбата на новата автобуска и домот за стари лица се во фаза на добивање на сите потребни дозволи. Наскоро ќе се најдат пред советниците од Советот на Обштина Охрид, пошто ќе се пристапи кон постапка на објавување на оглас за продажба на земиштето, на лицитација и градба на овие објекти од заинтересирани инвеститори. За индустријската зона во фаза на изготвување и урбанистички проект, а за откупниот центар се обезбедува урбанистичко-планска документација. За базенот од локалната вела дека завршиле сите припремни проекти и сега Агенцијата за спорт и млади го изработувала основниот проект. До крајот на годината се очекува да се издаде одобрение за градба, пошто ќе се распише повик за изградба на објектот, стои во реакцијата. А што се однесува до кредитното задолжување од локалната, повторуваат дека се горди на кредитот од Светска банка, бидејќи кредит под такви услови може да добие само финансиски стабилна општина. Сите проекти кои што ги ветиле ВМРО ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски се исполнуваат во континуитет, реагираат од Обштинскиот комитет на владеачката партија. Притоа, оттаму додаваат дека новата локална власт на ВМРО ДПМН е во Охрид, успешно ги започнала сите проекти, иако се соочила со невидени правни урбанистички лавиринти кои ги оставила предходната власт на СДСМ. Во реакцијата уште се вели дека покрај тековите проекти, локалната власт предводена од ВМРО ДПМН и градоначалникот Никола Бакрачевски, макотрпно работат на стопанско заживување на Охрид со привлекување на странски инвеститори, како во индустријата, така и во туризмот. Отаму потенцира дека двете индустријски зони кај Маутскер и Тир Струга ќе значат економски препорот за Охрид. За
За три дена трет земјотрес ги вознемири Охриѓани. Денеска во 12 часот и 32 минути во Охрид, Струга и околината беше почувствена земјотрес со јачина од 3,6 степени според Европската макросеизмичка скала. Земјотресот според Сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет потекнува од Охридското епицентрално подрачје, а неговиот епицентар се наоѓа на 9 километри источно од Косел. Освен вознемиреност кај жителите, земјотресот што траеше 4 секунди и беше проследен со бучава, не предизвика материјална штета. Ке се зголеми износот на субвенциите за привлекување туристи од Босна и Херцеговина, Србија и Бугарија од сегашните 25 на 35 евра по турист, изјави денеска владиниот портпарол. Услов за добивање субвенција туристите од овие земји да имаат организиран престој во Македонија со најмалку 7 ноќевања, како и организирано да доаѓаат во земјава со авионски превоз. Покрај тоа, од 1. јануари 2015 година се предвидува и субвенционирање во износ од 65 евра по турист за привлекување туристи од Германија, Соединетите Американски држави, Англија, Казахстан, Азербејџан и Катар. Услов за добивање субвенции за туристи од овие земји е да имаат најмалку 3 ноќевања во Македонија. Охридскиот театар доби нова техничка опрема. Сцената ќе осветлат нови рефлектори и дигитални миксети. Дел од опремата е пристигнат, а дел се очекува да пристигне до завршувањето на календарската година, вели директорот на Охридскиот театар Горан Стојановски. Сцената на Охридскиот театар ќе се поднови со современа опрема. Ќе се набават разни видови рефлектори, ламби, пултови, филтри и соодветни кабли за напојување, звучници, засилувачи на звук, аудио миксери, микрофони и реквизити. Дел од опремата е веќе пристигната, информира директорот на театарот Горан Стојановски. Еден дел од опремата е стигната, практично е стигната дигитална миксета со два висококвалитетни димери и 5 зум профили рефлектори. А очекуваме уште 30-тина парчина во теков на годинава, веројатно до крајот на годината и дел следната година практично би биле комплетирани. Покрај опремата за осветлување ќе добиеме и опрема за озвучување. Така да технички ќе биде потполно спремна. Стојановски вели дека со оваа набавка практично се става крај на потребите на театарот со техничка опременост. Додава дека со набавката на новата опрема ќе се влијае врз квалитетот на продукциите и ќе се зголемат техничко-технолошките можности на театарот. Како уште малку некои работи кои се во смисла на практичност на просторни капацитети и реално тоа би било за оваа фаза, да речам, наредните 2 години да може да функционира беспрекорно. По премиерата на детската представа «Пат околу светот» во септември, охридските актери во моментов подготвуваат нова представа «Детектор на лаги», која ќе биде одиграна на крајот од месец октомври. Поради постојање основи на сомнение за сторени кривични дела пустошење на шума и кражба на дрва, полициската станица од Струга поднесе кривична пријава против четворица албански државјани. Со пријавата опатени се и три лица од струшкото село Франгово и еден жител на селото Радолишта. Албанските државјани биле затекнати од полициски службеници од граничната полиција на место викано Гропа, Атар на селото Франгово, како вршат бесправна сеча на угревно нежигирано дрво во простор од шума во државна собственост. На местото пронајдени се 110 метри просторни бесправно исечени угревни дрва и 6 коњи со кои дрвата требало да се транспортираат по селски пат до домовите на останатите пријавени, жителите на Франгово и Радолишта. Четворицата албански државјани биле ангажирани како дрвосечачи пријавените жители на Франгово и Радолишта зашто добиле и привремено сместување. При извршени претреси во домовите и другите простории на пријавени лица од Франгово и Радолишта пронајдени се и привремено одземени околу 22 метри просторно бесправно пресечени нежигирани дрва. Истите под долг временски период организирано плански и смислено вршеле бесправна сеча на угревно дрво и нејзино транспортирање, со што го оштетиле имотот на Република Македонија, односно јавното претпријатие Македонски шуми, кое стопанисува со државната шума. Уапсени поранешни функционери во Министерството за одбрана и бизнисмени во акцијата на МВР Арсенал.
МВР поднесе кривична пријава против 9 лица осумничени за сторени кривични дела, злосторничко здружување, злоупотреба на службената положба и овластување, перење пари и други приноси од казниво дело и фалсификување или уништување на деловни книги во врска со сервисирање на 6 хеликоптери на Министерството за одбрана на Македонија. Групата со тоа нанела штета на буџетот од околу 3 милиони американски долари. Во акцијата Арсенал од слобода се лишени 8 луѓе, а 9-тиот се наоѓа на болничко лекување. Осумничените се од Скопје, Кочани, Струга и од Пробишти. Тие се поранешни службеници во Министерството за одбрана и бизнисмени. А сега да ги погледнеме и вестите од светот. Еве што издвоивме за денес. Комитетот за ебола на Светската здравствена организација ќе се состане утре за да разгледа до каде е обемот на вирусот и дали се потребни дополнителни мерки за справување. Ова е трет пат од август како комитетот се состанува за да ја оцени ситуацијата. Светската здравствена организација ја прогласи Нигерија за земја ослободена од еболата, откако 42 дена не е потврден ниту еден нов случај на зараза во таа земја. Предходно и Сенегал беше тргната од листата на земји погодени со ебола. Утре постои можност 20 независни експерти во Комисијата за ебола да препорачаат забрани за патување или трговски рестрикции поради случаите на заразени од вирусот во САД и неколку европски земји. Директорот на француската нафтена компанија Total, Кристоф де Маржери, ноќеска загина во авионска несреќа на аеродромот Внуково во Москва, откаде се враќал посредба со високи руски државни представници. Авионот при полетувањето се судрил со возило за чистење снег, при што загинале сите четворица патници во приватниот авион, вклучувајќи ги и тројцата членови на екипажот. Објави во сообштение компанијата Total, потврдувајќи ја смртта на својот директор. Причината за судирот и зошто машината за чистење снег се нашла на пистата за полетување и летување, допрва ке треба да ги утврди специјална комисија. Некои медиуми објавија информации дека постоеле докази дека возачот на чистачот на снег бил под дејство на алкохол. Јужноафриканскиот атлетичар Оскар Писториус е осуден денес од судот во Преторија на 5 години затвор за убиство на својата девојка Рива Стенкамп. Судијата Токазиле Масипа го казни параолимпијецот спринтер Писториус и на 3 години затвор условно за употреба на огнено оружје. Писториус беше прогласен за виновен за ненамерно убиство на девојката, а не за убиство со предумисла, како што бараше обвинителството. Веднаш по изрекувањето на казната, Писториус беше префрлен во затвор. Во февруари минатата година, Писториус ја уби својата девојка Стенкамп со 3 истрели, испукани низ затворената врата на бањата во неговата вила во луксузниот кварт на Преторија, а пред судот се бранеше дека пукал мислејќи дека во бањата има натрапник. Шведската војска ги засилува пребарувањата во океанските води, откако шведската морнарица регистрира подводна активност во секторот на Стокхолмскиот архипелаг, а за која се шпекулира дека е подморница. Холандската армија посочи дека мистериозната подморница која е предмет на истрага на шведските поморски сили во Балтичкото море не е нејзина, како што тврдеше Руското Министерство за одбрана. И руски и американски представници соопштија дека нема нивни пловни објекти во областа која ја пребарува Шведска. Градоначалникот на Загреб Милан Бандич ги отворил сите обвиненија за учество во корупцијски сделки за време на распитот. По сослушувањето тој бил вратен во истражниот затвор. Адвокатот на Бандич изјави дека неговиот клиент ги отворил сите обвиненија. Градоначалникот на Загреб и уште неколку лица беа уапсени во неделата под сомненија за кривични дела поврзани со корупција, злоупотреба на службената положба и трговија со влијание. Со вестите од светот го завршуваме денешниот дневник. Ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Пријатно.